Мило ми е што можеме ова недела да почнеме нашата богослужба. Добро ден на сите тие кои сте по прв пат тука во ЕЦА Аеродром. Иначе, ова е нашата прва богослужба после карантинот, после овој прекин што го имавме. Фала на Господ за тоа што можеме да почнеме по полека. Значи, не е наеднаш, туку по полека почнуваме. И од тоа што можам да го видам овде пред мене стојат или седат сега во тој момент, најхрабрите војници дојдоа на богослужба. Фала на Господ и за тоа. Значи, моментите на искушенијата и потешкотиите со кои се соочуваме, се вистинскиот тест на црквата. Сега слушав еден подкаст за баш за пандемијата, за црквата, за историјата, како црквата реагирала во историјата. И можеме да видиме еден интересен момент, еден од, да кажеме, значајните историчари кој се вика Том Холанд, со трајче често го слушаме. Том Холанд кажа дека во црквата прв пат во историјата се среќава една организација или едно организирано тело да се спротивстави на пандемија или на болест, да не биде секој за секој. Пошто така се соочувале со пандемијата. Значи, кога ќе дојде некоја епидемија или што и да е, овие најбогатите прво бегат, пошто имаат куќи некаде таму во селата, во планините, ќе се отидат таму и додека не помине, таму се. Овие што се посиромашните ќе останат таму, ко преживи причаче. Црквата е единствена и богатите и сиромашните во најголем дел остануваат во местата каде што е епидемијата и се соочуваат, им помагаат на луѓето кои не можат да се помогнат. И тој кажа во историјата прв пат на еден таков организиран начин можеме да го видиме тоа кај црквата. Значи, епидемиите, потешкотиите се моментите во кои црквата се тестира. Можеме да видиме дека Павле исто така зборува дека тоа, уствари тоа го работевме минатиот Zoom библиски состанок што го имавме, се работеше за 1 Коринтијаните 3 глава. Павле вели, сече дело ќе биде испитано преку оган. Ако некој градел со злато, или со железо, или со скапоцени камења, или со слама и трска, се ќе биде испитано преку оганот. И честопати доаѓа еден таков оган преку кој делото на црквата се испитува. Да видиме каков пристап имаме, во што вложуваме ние во овој свет. Дали вложуваме во миливи нешта или во нераспадливи нешта. Време како ова сега е вистински тест за телото на црквата. Ние сме тело. Тоа е, ово време сега е тест за тоа тело. Телото во кое припаѓаме треба да биде црсто, треба да ги да обстои после тие потешкоти со кои се соочуваме. Денешната тема во суштина ја адресира разликата во тоа каква црква градиме. Дали нашата црква е нешто кое го извршуваме, или нашата црква е нешто кое ние сме? Има огромна разлика. Да бидеш црква која само извршува нешто, или да бидеш црква, да бидеш црквата онаш во која сме повикани да бидеме. Може ќе си кажете на прв поглед и нема некоја разлика. Што е разликата тука? Да извршуваш или да бидеш нешто? Или делата откриваат тоа што си на вистина внатре во тебе? Разликата е толку значајна, што во одредени моменти ќе ја зацврсти или ќе ја прекрши црквата. Ќе не спаси или ќе не уништи. Ќе ги препознаеме шансите дадени од Бог, или ќе ги за секогаш ќе ги испуштиме шансите кои Бог ги дава. Толку е голема разликата. Да бидеш црква која извршува црквата, или да бидеш црквата. Денес ќе читаме за една неверојатна шанса која беше испуштена за секогаш. Верувам дека тоа е едно од шансите која некој некогаш во историјата на свет била едно од најголемите шанси која некој ја добил. Една од најголемите шанси. Тој човек ја испушта таа шанса за секогаш. Затоа што неговото срце било насочено токму во еден таков правец. Не да биде, туку да извршува. Ќе читаме од Лука 18 глава, 18 до 23 стих. Тоа е една многу, многу позната приказна. Ќе видите за кој станува збор. Лука 18, од 18 до 23. Или вака.
И го праша еден управник велејки: «Учителе добар, што да правам за да наследам живот вечен?» А Исус му рече: «Зашто ме нарекуваш добар? Никој не е добар освен единиот Бог. Ги знаеш заповедите: не прави прељуба, не убивај, не кради, не сведочи лажно, почитувај ги татко си и мајка си.» А тој рече: «Сето тоа сум го запазил уште од младоста своја.» Што го слушна тоа, Исус му рече: «Уште едно само ти недостасува. Продај се што имаш и раздај го на сирома си и ќе имаш ризница на небото. Потоа дојди и врви по мене.» А тој кога го слушна тоа, многу се нажали, зашто беше многу богат. Амин. Каков е профилот на тој според другите текстови, според другите записи за тој управник? Знаеме дека тој бил млад човек, богат, многу богат, и бил управник, бил на видна позиција. Како прво можеме да видиме дека тој е млад и успешен. Тоа да кажеме да е на добар профил во денешно време, да бараш совет од него, не тој да бара. Чим е млад и успешен, треба сите да прашуваме како успеал до тоа. Сепак младичот можеме да видиме дека уште подобар од тоа. Тој оди кај Исус и укажува дека благосостојбата која сега има, тој сваќа дека не е вечна. Тој дури верува и во животот после ова создание. И го прашува Исус како да биде наследник и на времето и на наследството кое допрва доаѓа. Покажува вера во светот кој допрва доаѓа, не во овој што сега го има. Може ли дечкото да биде подобар од ова? Значи, млад, успешен, богат, па дури и понизен, го прашува Исус, верува. Што да ви кажам? Профилот му е одличен. Па дури и ставот му е одличен. Замислете се еден таков профил, тој доаѓа и се понизува пред сите. Тој не му е срам пред целата толпа да го праша Исус: «Учителе добар, што да наследам?» Тој пред сите прашува, признава дека нешто не знае. Се однесува на човек кој според стандардите, кој можеме да ги видиме, ја открил тајната на животот. Човекот има све. Се наместил на место каде секој сака да биде, и богатството покажува во тој момент, во тоа време како што се разбирало, покажува дека неговиот углед и состојба не е благосостојба само од народот, туку и од Бога. Во тој момент во историјата се сметало, ако си богат, ти си значи благословен. Се сметал човекот дека има благослов и од народот, ама и од Бога. Барем во тој контекст така се разбира. Тоа што мене ми е интересно е дека има многу примери во Евангелијата кои и луѓе во Евангелијата кои изразиле желба да го следат Исус. Исус ќе исцели некој и тој сака да го следи одма Исус. Исус вика: «Не, оди во твојот крај, кажи на сите што Господ направи за тебе.» И тоа честопати се случува. Многу луѓе доаѓаат и сака да го следат Исус на тој начин. Исус вика: «Не, оди во твојот крај и кажи им на сите што Господ направил за тебе.» Има многу малку примери во кои Исус исклучиво поканува некој да биде негов следбеник. Тоа се случило со апостолите кои Исус директно ги повикал, ги поканува, ги именува да дојдат да го следат, и во случај на мој млад управник. Исус го повикала овој млад човек да стане негов следбеник. Продај се, раздај го на сиромасите, дојди и врви по мене. Знаете ли колку редок повеќе тој? Таква шанса има многу малку луѓе. Меѓу кој беше овој младич тука? Стои пред најголемата прилика која на некој може да му се укаже. Покрај Петар, Јован, Јаков можевме да го знаеме и неговото име. Но човекот го знаеме само како еден млад, богат управник кој е испуштил шансата на животот. Да го следи оној кој е мудроста, да го следи оној кој е животот, да го следи оној вечниот. Човекот после средбата со Исус си заминува разочаран. Како е можно да се испушти таква шанса?
Како е можно да не се види толкава прилика која му беше укажена? Приказната за богатиот младич и управник е приказна која прикажува некој кој уствари правеше и извршуваше. Тука сакам да повлечам една линија и една важна разлика по која можеме сами да се евалуираме. Ти можеш да бидеш човек кој црквата ја разбира како нешто кое треба да се изврши. Или да ја разбереш црквата како нешто кое треба да се биде. Се две различни нешта. Да се биде црквата е позиција или правец кој го завземаш со сознанието дека никош нема да го достигнеш она идеалното овде на земјата. Но тоа е патот по кој одиш. Тоа е сознанието. Тоа е црква. Тоа значи да се биде црква. Ти одиш на тој пат, знаеш дека никош нема да допреш до совршенството, но без разлика на тоа, ти си на тој пат. Црквата која треба да се изврши, уствари совршенството во една така црква е можна. Можна опција. Треба само да ги знаеш сите правила. Треба само да знаеш колку да се вложиш. Црквата која треба да се биде е само насоката по која треба да одиме. И не е возможно да се достигне идеалот овде на земјата. Црквата која се извршува е со дестинација која може сега и овде да се достигне. Доколку се дознаат сите нешта. Црквата која треба да се биде е со дестинација која е преку нашите граници. Но сега единствено може да се остане на патот до таа дестинација. Разбирате разликата? Многу голема разлика е тоа. Токму на еден таков пат Бог нас не повикува. Зошто? Да не забораваме дека Бог ни зборува од состојба на вечност. Ние сме времени, ние сме ограничени. Господ од една позиција од која ние никогаш не можеме ни да замислиме како е да се биде. Тој не повикува од една таква позиција, од една таква позиција ни зборува, од вечна позиција. Тој не повикува да живееме вечно. Од таа гледна точка, верувам дека работите изгледат малку поинако. Црквата која извршува е црква која се вложила во ова овде временото. Се вложува во сега. Се вложува токму во статусот кој сега треба да се одржава и во имиџот кој сега треба да се украси. Доколку вложуваш само во временото, тогаш црквата која се извршува е лесна работа. Црквата која се извршува може да се најде во повеќе облици. Црквата која се извршува може да се најде во обликот на самоправедност. Се слушна ли за тој збор? Самоправедност. Тоа е еден од најочигледните модели. Самоправедност ја имаме и во сите други религии, верували ли не? Не е само во христијанската. Во сите други религии имате самоправедност. Само копни малко ќе видиш колку луѓето се восхитуваат од себе си, раскажувајќи што се тие може да направат, што се тие направиле, што се тие вложиле, колку тие се продале, колку што се тие се откажале. Тоа е самоправедност. Се зависи од нив, се зависи од нивните постапки. Значи, тој модел на самоправедност го нема само во христијанството, го имаш во сите други религии. Тоест, тоа мислам дека е и дури некој како хај поинт, на кулминација во другите религии. Што ти се можеш да направиш да го заработиш тоа? Стандардите кои тие можат да ги одржуваат имиџот се дел од таа самоправедност. Но да се биде црквата е нешто поинако. Да се биде црквата подразбира дека се веќе е направено. Се е направено. Нема со што да се китиш сами од себе си. Нема нешто кое ти можеш да го направиш да кажеш види што јас направив. Нели е прекрасно? Да се воодушевуваш од тоа што ти можеш да го направиш, да го придонесеш, да го додадеш. Се веќе е направено. Тоа значи да се биде црква. Има еден парадокс, ке видите што значи. Што можеш да направиш ти во врска со таа работа, со тоа што Исус го има направено? Можеш ли нешто да заслужиш? Не можеш. Може би сега ќе се сетнеш и ќе видиш некои работи кои се делат само праведноста во твојот живот. Да не се уплашите.
одново и одново ќе се соочувате со такви работи. Ќе се среќавате со таа една самоправедност, со црквата која треба да се изврши, да се заврши нешто, да се придонесе со своја сила. Ќе се среднете со такви пориви цело време. Тоа е гордоста на човекот, тоа е суетата која никогаш не ќе да се откаже. Се додека сме на земјата, тоа нас ќе не прогонува. Тоа е нешто кое цело време ќе се буди одново и одново. Тоа ќе биде место кое честопати ќе прибегнуваме, кое ќе станат работиве тешки, кое ќе стане моментот за да бидеш искрен, а тешко ти е тоа да го направиш, секогаш ќе бегаш на таа страна. Нешто ти да направиш, ти да заслужиш, да покажеш дека ти не си најлошиот, да се покажеш во добро светло. Моделот на црквата која се извршува, таа црква се наоѓа во окултизмот. Многу е јасен ритуалот што може да се направи. Во окултизмот многу се јасни тие работи. Сите нешта се причинско-последични. Благословот е причинско-последичен. Добрата положба и состојба зависи од религиозниот перформанс. Ако работиш, ако заслужиш, повеќе благослов ќе добиеш. Тоа прилика така се случува. Но тука има еден парадокс. Идеалот во црквата која се извршува и црквата која се врши со наша сила е можен да се достигне најчесто ако се сака и бара само дел од тебе. Може да се достигне тој идеал во црквата која се извршува и бара само дел од тебе. Идеалот за да се биде црквата со наша сила не е можен да се достигне и те бара тебе целиот. Тоа е парадоксот. Да бидеш црква не е тешко. Тоа е невозможно. Да се биде црква не е тешко. Невозможно е. Тука доаѓа најважната предпоставка, најважната основа во нашата вера за тоа да се биде црквата. А тоа е спознанието дека Бог е жив. Тоа е најважното сознание кој јас и ти денес можеме да го имаме. Дека Бог е жив. Кога зборуваме за Бог, не зборуваме за некој кој е далеко, не зборуваме за некој кој живеел некогаш, не зборуваме за некој кој само ни оставил некакво писмо според кој треба да го откриеме. Сето тоа е вистина, но е дел од вистината. Најважната вистина за нас денес е дека Бог денес е жив. И затоа да се биде црква е возможно. Само за тоа. Затоа што Бог е жив. Тој денес делува и тој нас не прави. Нас, грешните, ограничените, нас, суетните, не прави возможни да бидеме црква, а не само да извршуваме црквата. Бог е жив. Што значи тоа? Преку читањето на неговиот збор, ние дознаваме многу нешта. Иако многу нешта кои ние ги правиме тука се литургиски, може ги кажеме ние сме протестанти, кај нас литургијата не е толку нагласена, така е, но сите знаеме дека има столчиња на кои треба да седнеме, сите знаеме дека почнуваме во 10 и пол, знаеме дека прво имаме песни, па Божиот збор, па песна на крај, тоа, драги мои, литургија. Значи имаме некаква литургиска форма, иако не е толку стрикна. Иако многу нешта се литургиски во врска со црквата, за да има ред, за да има организираност, Бог нас не повика во еден жив однос со Него. Во еден жив однос со Него. Не мора да ви раскажувам дека живиот однос со личност е патешествие. Не мора тоа да ви го раскажувам. Ако имате пријател, брачен другар, ќе знаете дека ако само со некој сте заедно, ако само со некој живеете, не значи дека сте исцрпели таа личност до крај. Така? Може некој да каже, јас на пример да кажам, јас ја знам Фани скрос. Утре се бајле. Ние сме заедно веќе 18 години, заедно. И јас многу знам за Фани, многу ја познавам, добро ја познавам Фани. Но јас не сум ни близко да ги исцрпам низините длабочини. Да видам која е таа во низината суштина и тоа ќе ми треба цел живот. И пак нема да биде доволно. Ако тоа е вистина за човек, колку повеќе е тоа вистина за Бог? Мислиме дека сме ја прочитали Библијата, знаеме некои правила и толку сме го разбрале Бог во целост? Стварно!
Да не забораваме дека Бог е жив. Да не забораваме дека Бог е жив. Бог е возбудлив. Бог е непредвидлив. Не можеме да го предвидиме неговото делување. Иако знаеме за него преку неговата објава и неговиот збор, сепак моментот кога ќе почнеш да го читаш неговиот збор, да копаш во него, длабоко, прво нешто што откриваш е колку не знаеш за Бог. Тоа е како еден круг. Ако знаењето е како еден круг, колку поголема е неговата надворешна страна, толку повеќе откриваш дека не знаеш за него. Копаш, разбираш и како што се зголемува кругот на твоето знаење, надворешниот дел од кругот се зголемува исто така. Разбираш колку не знаеш за него. Таков е Бог. Непредвидлив, возбудлив. Споредно, некој што се обидува да ја извршува црквата, е оној кој на Библијата пристапува само од навика, само заради повеќе суво знање, да научи нешто. Се обидува да го совлада писмото, за да може да знае повеќе, да знае повеќе информации. Некој што се обидува да биде црквата, пристапува на Божиот збор со намера Божиот збор да го напои и да му даде живот. Тоа значи пристапот кон Божиот збор е како огледало. Ти не одиш пред огледало со презнање дека се ти е во ред. Одиш пред огледало со предпоставка дека ќе видиш нешто кое треба се поправи. Тоа е Божиот збор. Пристапуваш на Божиот збор, дозволуваш да дојде внатре во тебе, не ти да го освоиш и да го разбереш, туку он да те освои и да те трансформира. Тоа е природата на Божиот збор. Така пристапуваш кон Божиот збор. Ќе се изненадиш какво делување Божиот збор има внатре во тебе. Богатиот младич и управник и неговото однесување, на жалост, може да не поучат како не треба. Ајде видиме некои работи кои треба ние да ги правиме, кои беа во спротивност на младичот. Прва работа. Прва работа е да бидеш слободен. Биди слободен. Знај дека ќе сгрешиш во напорите да го следиш Исус. Знај. Ќе сгрешиш. Порано или подоцна, ќе сгрешиш. И тоа е во ред. Нека грешките не те плашат. Кога Исус те повикува, слушни што Тој ти вели. За секој Исус внатре во срцето различно зборува. Сите ние се соочуваме со различни предизвици. Имаме различни планини кои треба да ги искачиме. Имаме различни суети кои се палат на различни нешта. Исус на секој внатре во срцето ќе зборува различни работи. Богатиот младич беше предизвикан да продаде се и да го следи Исус. Тоа не мора да значи дека тоа Исус се однесува и за Петар. За некој кој нема што да продаде, ќе биде најлесната работа тоа да се направи. Јас нема ништо да продадам. Ого, лесна работа. Едноставно нема што да се продаде, нели? Не мора да се претвори во некој шаблонски влез во Божјото царство. Продај се, раздели го и следи го Исус. Не, тоа беше нешто кој младичот требаше да го направи. Но види дека важна работа. Прашањето кој младичот го постави беше како да го заработам вечен живот за мене. А одговорот на Исус беше да се продаде се и да се раздаде на другите. Не гледате разликата? Младичот мисли за себе. Исус вика, а кај се другите? Иако тоа што Исус го бара од младичот е екстремно, секој верувам дека според предпоставките на текстот и на младичот кој можеме да го видиме и неговите уверувања, што и да се побараше од него за другите, ќе беше проблем. Не мораше да значи дека е богатството. Богатството беше и парите честопати откриват какви сме ние. Честопати парите не се за давање и за богатство, но честопати Бог ги користи парите да не тестира. Тоа јас на мене сум го видел. Не е сведо парите, но Бог честопати ги користи парите да не тестира. За него, другите не беа дел од сликата која тој се градеше. Бидејќи него интересираше едно нешто, своето спасение. Другите не беа во неговиот радар, не постоја другите. Кога Исус ги вметна во неговата слика, чека се, целиот склоп кој го имаше му се распадна. Се што требаше се врши,
немаше врска со другите. Себелюбието е едно од најстрашните нешта кои се најавени како дел од последната генерација која ќе живее на земјата. Себелюбието се појавува во повеќе форми. Не можеме ни да ги замислиме, толку многу добро се прикрива. Себелюбието на младичот беше скриено во религиозните ритуали, дури и во извршувањето на законот, се додека Исус не го откри се до тоа. Себелюбието на младичот беше лоцирано таму, во Стариот Завет, во законот, тоа што он можеше да го изврши. Се додека не разбереме дека почетокот на Царството Боже во нашиот живот почнува со откажување од себе си, никогаш нема да ја разбереме логиката за црквата. Почетокот на Божето царство е да се откажеш од себе си, да го земеш крстот и да го следиш Исус. Само тогаш можеш да ја разбереш целата таа логика на црквата. Иначе нема никаква логика. Ако ти си на пиедестал, нема зошто црквата да постои. Зошто црквата да функционира воопшто. Никогаш нема да го доживееме делувањето на духот во нашиот живот. Секогаш ќе бидеме насочени да извршиме црквата, но никогаш нема да бидеме црквата онака како што Бог не повикува да бидеме. Најди креативни начини и нови начини како да бидеш Исус за некој во твојот живот. Има толку многу луѓе сега околу тебе, околу твојот радар, на кој ме потребен Исус. Не чекај сега Исус да дојде чудно вака во слика или преку нешто на земјата за тој човек да го види Исус. Биди ти Исус за него. Нели ние сме телото Христово? Ние сме црквата. Ајде да бидеме црквата. Да не ја само проповедаме добрата вест, туку да бидеме добрата вест. Богатиот младиш се обидуваше да не направи никакви грешки. Чувствуваше дека му фали една заповед, му фали 11-та заповед, пошто сите 10 он ги знае и ги извршува. Му фали една, 11-та му фали. Чувствуваше дека само таа 11-та заповед му фали. Но како можеш да го обвиниш него ако не ја знае, нели? Бог нема да не обвинува за нешто кој не ги знаеме. Неговиот грев не беше во тоа што тој не го знае, туку надежта во кој тој ја полага. Оној кој се обидува да биде безгрешен, надежта ја полага во себе си. Тој си вика, се додека не направам јас нешто совршено, не давам на Бог. Затоа што кај Бог треба само совршеното да дојде. Така? Епа никогаш ништо нема да дадеш кај Бог. Затоа што јас и ти не може да произведеме ништо совршено. Ние сме на патот према совршеното, но не сме на таа дестинација. Секогаш кога неговиот грев ќе се види на тој младич, а ќе се види порано или подоцна, се преминува на самоправедност. И тогаш доаѓа најголемото разочарување, нешто слично на тоа што младиот богат управник го почувствува на своја кожа. Слободата во односот со Бог е основна карактеристика за тој однос. Исус вратата никогаш не ја затвори. Во еден момент кога голем дел од неговите ученици си заминаа, тој дури на своите 12 апостоли, тие кои му беа најблиски, им кажа: ако сакате и вие одете си. Слободно. Нема затворена врата. Слободно одете си и вие. Тогаш Петар кажа: а кај ќе одиме? Само ти имаш зборови на живот вечен. Слободата во односот со Исус е многу важна, бидејќи тогаш твојата одлука да го следиш ќе биде повредна од се друго. Кога ти на таа отворена врата, тогаш кога имаш прилика да излезеш, а сепак одлучиш да останеш, тогаш твојата одлука е вистинска. Тогаш твојата одлука е целосна. Доколку слободно одлучиш да го следиш, ќе почувствуваш дека Исус слободно пристапува и ќе почувствуваш возбудата од неговата страна во тој однос. Тоа Петар го почувствува на своја кожа. И тоа беше во еден од неговите најнеславни моменти. Знаете, они беа апостолите, во еден момент беа во чамецот, имаше бура, Исус доаѓа, оди по водата, и они се исплашени, мислат дека дух гледаат пред нив. Исус вика: не плашете се, јас сум. И замислете Петар во таа збрка, вика: Исусе, ако си ти,
Нареди ми на мене и аз да дойдам. И той излезе. Излезе от брода, одеше по водата, одеше, но в този момент го гледа бранот, го гледа Исус, гледа бранот и оп, почна да се сумнува и почна да пропаге водата. И дори тогаш, в този срамен момент, той извикува, Исусе, спаси ме. Исус го спасува. И дори кога Исус го укорува на Петър, зошто не имаше вера, зошто се посумнева? Дори во тој момент, знаете што остана Петър? Петър остана како еден кој одеше по водата. Другите беа наблюдувачи само, беа во чамец. Но Петър, и со сите грешки, и со сите глупости кои ги направи, Петър одеше по водата со Исус. Возбудлив однос. Неочекувани пресвртници. Тоа се случува кога си слободен во односот со Исус, кога слободно му пристапуваш, без страх. И второто нешто. Второто нешто е многу важно за културата во која живееме. Тоа гласи вака. Немај осет со Бог. Немај осет со Бог. Немај да мислиш дека со манирите можеш да го импресионираш Бог. Пристапот на богатиот младич открива и начинот на кој може би тој напредува во светот. Да знаеш кај да се умилкуваш или да знаеш кога да воздигнеш и да пофалиш некој и како резултат на тоа да добиеш некаква добра позиција, некаква подобра работа, подобра шанса во животот. Внимателно пристапуваш со осет прем оној кој има повисока позиција, за да дојдеш до посакуваната корист. Па нашето обштество функционира на тој начин. Видете, младиот управник се умилкува на Исус. Добар учителе, да ми кажеш нешто. Дай ми некоја мудрост. Исус многу не е фасцинирал од велелепни манифестации, приредби, дочеци и комплименти. Исус не се фасцинира многу такви работи. И знаете што тоа Соломон многу добро го знаеше. Соломон го гради еден од најубавите, најпознатите храмови кои некогаш биле изградени. Толку биле прекрасни што луѓето кои го виделе тоа паднале на земја. Толку одличен храм. И во целата таа слава Соломон го гледа храмот кој го направил исполнет со богатство, с драгоцени камења, што ли се немало таму. Труби, лјадници, златни труби, сребрени, кинвали, појма немам што се имало таму. Луѓе, жртвувања, слава, немате појма што се имало таму. Соломон го гледа храмот и ка, Боже, што су, кој сум јас да ти направам на тебе престол? Ти не живееш во ракотворни храмови. На тебе, кој земјата ти е како подножје на твоите нозе, небото ти престол, јас да ти направам нешто достојно за тебе, ти да се вселиш тука. Па ако дојдеш ти тука, тоа пак ќе биде по твоја благодат. Не затоа што јас нешто сум направил. Не затоа што јас сум те дочекал некако славно тебе. Што можеме да направим? Соломон во целата таа слава, со целиот тој сјај и раскош и храм, Соломон чувствува дека тоа не е ништо. Не можеш така да го заработиш Бог. Не можеш така да му се умилкуваш на Бог. Зошто? Затоа што Бог има еден уникатен поглед кој ние го немаме. Исус е уникатен во тоа како тој гледа на луѓето. А како гледа Исус на луѓето? Во Прва Самуел има една случка во која Самуел го гледа првиот израелски цар. Раскошен, висок, градба, харизматичен. Ова е царот, бе. Кога Саул, царот, паѓа во грев, не послушен е. Самуел плаче. Леле, каков човек испуштивме. Што ќе правиме сега? А Бог му вика на Самуел. Самуел, не ја гледа неговата става, неговата сила. Затоа што јас не гледам на тие работи. Бог не гледа како што гледа човекот. Човекот гледа на тоа што е надвор. Дека Бог гледа другаче, Бог гледа на срцето. Исус го имаше токму тој поглед. Кога Исус тебе те гледа, тој гледа директно преку сите твои фасади кои можеш да ги направиш, преку сите твои украси кои можеш да си ги ставиш, Исус гледа директно во твоето срце. Одма те гледа. Не му пречи никаква твоја фасада, никаква шминка која може да ставиш. Исус директно те гледа во твоето срце. Тој така гледаше.
тој продре длабоко во срцето на тој младич и го адресираше главниот проблем. Не за да го уништи, не да го разочара, туку баш да го инспирира да го следи. Во Евангелието според Марко има еден додаток кога Исус го погледна младечот, вика го погледна и го засака. Исус го засака тој младеч. И кога погледна Исус не кажува празни зборови. Јас еден збор од Исус немам прочитано да биде празен збор. Кога Исус му вика оди продај се, раздај го на сиромасите и дојди и следи ме. Исус тоа и го мисли. Му пружа една неверојатна шанса на младечот. Дојди и следи ме. Тоа значи дека Исус на вистина го повикал. Но младечот се разочара многу. Исус, како што можам да видам во овој случај, нема многу осет. Исус воопшто не гледаше на толпата да не го засрами младечот. Исус воопшто не гледаше на толпата како ќе изреагира. Исус воопшто не гледаше на младечот како младечот ќе изреагира. Не, тој директно му пристапи и му зборуваше на неговото срце. А зашто јас и ти дајаме осет во тој однос? Зашто така да пристапиме? Као на јајца да газиме? Едни од најинтересните карактери во Библијата несумнено се сестрите Марта и Марија. Многу познати во Новиот Завет. Значени пријатели на Исус. Марта е она која има тенденција да има осет и да ги следи сите тие протоколи што треба да се направи кога ќе дојде гостини. Што ќе треба да се извади, што треба да се работи во кујната цело време, за да биде согрешено да се извади од пиле млеко ако може. Марија па нема никакви протоколарни процеси, ништо нема Марија. Марија доаѓа Исус, она му се клофнува таму кај нозете, го гледа појма, може би изјапала во него. Вака, го слуша, ово, оно. Марта ја гледа, Марија се нервира зашто не сварила кафето. Истекло кафето на ринглата. И вика на Исус, абе кажи да дојде да служи, шо е ова тука се? Јас ли само да работам? Гледаш дека е непримерна. И вика Марта, абе ти само на тоа мислиш. Ама да дадеш дека Марија го избра по-добриот дел. Во друг случај, кога Исус пак ги посетува, Марија без око да ја трепне која гледа, взима парфем, ги мие нозета на Исус, со косата ги брише. И сите вака незгодно име сега, нели, се ствара тензија. Исус воопшто не гледа на тоа. Баш му е гајле кој има осет, кој нема. Тој гледа директно во срцето. Што излегува од тебе сега? Каде е твоето срце? Дали твојата љубов кон Бог е во најконтролираните услови кои постојат на земјата? Пушташ по малце, или да не се потрошиш неднаш, или да не се испушти нешто пред Бог, или треба само совршено се донесе. Дали се подпираш на твоите манири? Дали во тоа гледаш се? Дали твоите манири се совршени? Дали твоите пристапи се совршени? Да не се навреди некој, цело време. Дали имаш тенденција дека на Бог мораш да му пристапиш само со совршени дела? Ништо помалку од совршено. Дали може би се още ја чекаш таа 11-та заповед која ти фали за да бидеш тој што треба да бидеш? Ти фали таа 11-та заповед. Ја бараш, ја чекаш. Чекаш да ја слушнеш за да ја извршиш. И да бидеш црквата која извршува совршено се. Или? Ти сакаш да бидеш црквата. Слободно да му пристапиш на Бог. Без никакви фасади, без никакви манири, со стравопочит, но слободно. Зошто? Затоа што веруваш дека се е направено веќе, нема што да додаеш. Ако Христовото дело на крстот не е совршено и конечно, јас и ти можеме да додаваме што сакаме, нема да биде совршено и нема да биде конечно. Христовото дело е конечно и совршено. Нашиот пристап треба да биде тој да расте во мене, јас да се смалувам. Тој е пристап. А каков е тој пристап? Тој е моментот кога ќе признаеш и ќе осознаеш дека Бог е жив. Тој делува и денес. Немој да се однесуваш како да Бог е мртов и да го ставиш
нагласувам на тоа што ти треба да го направиш. Размисли за тоа кој ти треба да бидеш, бидејќи Бог веќе се направил, нема што да се додаде. Нема да правиш многу математика што ти се си направил. И дали тоа е доволно за Бог. Никош не е доволно. Токму во тоа уверување не знаме дека тоа што Христос го направи е доволно. И затоа тој те бара целиот, не дел од тебе, целиот. Не затоа што фали на тоа што Исус го направил, туку само кога ќе се дадеш целиот, ти си вистински слободен. Никако помалку. Наместо да те зароби таа помисла, треба да ти даде невидена слобода. Бидејќи разбираш дека се веќе е направено. И Бог те повикува не да направиш нешто за да заработиш, туку да го прифатиш тоа што тој веќе го направил за тебе и да бидеш тоа што тој ќе те оснажи да бидеш. Може ти кажува сега, не знам кој е еквивалентот на младичот, на богатството на младичот во твојот живот. Не знам што е тоа. Може Господ веќе некое време ти зборува во твоето срце, кој ти може би се двоумиш, дали го направиш. Може би имаш неколку битки со тоа соочување и излегуваш поразен. Излегуваш разочаран, како младечот. Тој се разочара. Може би си излегал од тие битки како разочарување. Господ дава секојаш нова шанса. И секојаш ќе се врати на тој проблем. Ако младечот втор пат дојдеше кај Бог, и ако се още не беше победил таа битка, Исус исто така му го кажеше. Се додека не стане тој победник. Сојка не стане победник. Исус ќе го враќа на истата битка. Не знам што е тоа во твојот живот со кој може би ти сега се соочуваш. Која битка Бог те предизвикува да ја победиш. За да бидеш вистински слободен и целосно и 100% да му се предадеш во тоа слобода и да го градиш односот со Бог без фасади, без осет, слободно да го градиш Божјото царство безрезервно, без страв дека нешто ќе сгрешиш ти. Не. Бог во еден таков однос нас не повикува. Да бидеш црквата на земјата и тоа што ќе го градиш сега и овде да остане. Не да биде изгорено како сламата, како прачките, како тоа што ќе го правиш, да биде од злато. А тоа можеш да го направиш, само ако целосно се дадеш на него. Ако прифатиш тоа што Господ ги има направено на тебе. Види во која битка Бог сега те повикува. Размисли. Верувам дека на секој Бог во срцето различно му зборува за какви битки треба да ги помине. Да се молиме за крај. Татко наш Небесен, пристапуваме слободно кон Тебе, Господе, бидејќи знаеме дека Ти директно гледаш во нашите срца. Божове, Ти не си ограничен на тоа што ние ќе опласираме пред Тебе. Божове, Тебе не Те интересираат нашите фасади, нашите шминки, нашите украси, Божове. Ти директно гледаш во нашето срце, Божове, и не предизвикуваш да земе еден храбар чекор во верата, Господе, Божове. Бидејќи, Господе, тогаш кога ќе се откажеме од себе си, ќе го земеме крстот и ќе те следиме, тогаш во тој момент ние ставаме победници, Господи. Никако на друг начин. Боже мој, нашата вера ја положуваме само во Тебе. Никако во себе си, Боже мој. Никако во таа 11 заповед која треба да ја дознаеме, и никако во делата која треба да ги извршиме. Ние нашата надеж ја положуваме во Тебе, Исусе Христе, и во тоа во кое Ти не повикуваш нас да бидеме, а тоа е да бидеме црквата во светот. Твојата совршена заедница. Господи, нека се што правиме биде за Твоја слава, Боже мој, нека биде за слава на Твоето свето име, Исус Христос. Амен.